Meni mi je posebno drago što učilišni centar Kiros Panđov Brko je prvo učilište koje go započna proces od nadolno stručno obrazovanje vo državata. A posle nas se vključi ušte nekoliko učilišta i dobro je što dualno to stručno obrazovanje пред се за него се заинтересирани и компаниите. Првата соработка ја имавме со компанијата Drexler-Meyer, потоа сакаме да ја прошириме соработката со компанијата IGM. Тие се уште не се вклучени во дуалното образование. Интерес пројави компанијата Feni Industry. Се надевам дека во наредниот период и во делот на машинството, затоа што дуалното образование сега моментално не е само во електротехничката струка и тоа во профилот техничар за индустријска мехатроника. Да појаснување едно да дадам, дека дуалното стручно образование значи зголемена пракса во компаниите, односно изучување на практични вештини во самите компании. Затоа и компаниите се доста заинтересирани за дуалното стручно образование, затоа што по завршувањето на учениците веднаш може да се вклучат во производниот процес во овие компании. Мора да напоменам дека градот Кавадарци, училиштето Кирос Панджов Брко и компанијата Drexler-Meyer се пионирите во спроведувањето на дуалното стручно образование по германски модел во целата земја и без нивното учество немаше да биде воопшто возможно па натамошна имплементација на целата програма. Двете страни профитираат од оваа соработка, како училиштето, така и компанијата, со тоа што во оваа програма тој дел предвиден за практична обука во компанија зголемен, а училиштето профитира на тој начин што повеќе ученици се интересираат и се зголемува атрактивноста на самото училиште и повеќе ученици се запишуваат во истото. Мехатрониката исто така ја нарекуваме и кралската дисциплина. А второ, не само што оваа дисциплина е сложена, туку нуди и големи можности на пазарот на трудот во земјата. Така што тука зборуваме на еден начин за елитни техничари за мехатроника, кои што во иднина не само што ќе имат одлични шанси на пазарот на трудот, туку ќе можат да го продолжат своето образование и на факултетите, особено на техничките. А секако и учениците кои што ќе завршат оваа насока техничар за индустријска мехатроника, ќе имаат можности за директно вработување во компанијата каде што се обучувале, доколку не сакаат да го продолжат своето образование понатаму на факултет и тука да стартуваат со една убава кариера која што видиме ќе можат да ја развијат. Така на овој начин се зголемува атрактивноста на целиот град Кавадарци со тоа што младите ќе имаат одлични шанси на пазарот на трудот, а компаниите ќе можат навистина да ги најдат тие стручни кадри кои што им се толку потребни. Моментално програмата за дуално образование се спроведува во 5 градови со 10 компании партнери. Од наредната учебна година очекуваме значи да се спроведи во Скопје и во Тетово, со тоа ќе бидат покриени сите најголеми градови во земјата и ќе имаме преку 100 ученици кои што ќе изучуваат значи една техничка професија или квалификација по германски стандарди, а тоа секако ќе има и влијание во општеството. Das ist eigentlich eine Erfolgsgeschichte.